Третото коло од Втората фудбалска лига на Македонија донесе неколку интересни и неизвесни натпревари. Најголемото изненадување го приредија Радовишани, кои на свој терен ремизираа против главниот претендент за шампионската титула Вардар од Скопје. Каменица Саса и по третото коло е без бодови откако загуби од екипата на Воска Спорт. Слога од гостувањето во Скопје против Пехчево се враќа непоразена, што е нов успех за Виничани. Еве ги резултатите од третото коло. Аресими Пелистер 0:1, Охрид Лихнидос Кожув Гевгелија 0:0, Детонит Плачковица Вардар 1:1, Борец Тетекс 2:4, Караорман Беласица 3:1, Пехчево Слога 0:0, Каменица Саса Воска Спорт 0:4, Беса Гостивар 1:1.